Двата капитални проекти што Општина Карбинци ги гради во село Таренци, значително ќе го подобрат секојдневното живење на овдешните жители. Предходно со изградбата на детската градинка, која пред една година беше пуштена во потреба, секојдневно во ова установа се изгрижуваат околу 50 дечиња. На овој начин, со подобрувањето на условите и изградбата на нови институции во село Таренци, која број над 1100 жители, се спречи миграцијата село-град. За два месеци жителите на селото ќе добијат и комплетно реконструиран дом на култура, со кој ќе се подобри и културно-забавниот живот. Во моментов сега таму се реализира проектот реконструкција на дом на културата во вредност од 4.200.000 денари, така да градежните работи ги изведува фирмата Urban Invest и очекуваме дека за два месеца ќе биде завршен овој објект и пуштен во употреба. Домот на културата ќе биде како конгресна сала, ќе има 192 седишта и ќе биде комплетно опремен. Вториот инфраструктурен проект кој се реализира во село Таренци е реконструкција на главната улица со комплетна изградба на атмосферска канализација. Тоа е реконструкција на главната улица во селото Таренци, што знаете дека улицата беше премногу оштетена. Ние изготвивме проект, аплицирахме и добивме средствата во висина од 8.400.000 денари, така да овој проект ќе биде во должина од 710 метри, со широчина на коловозот ќе биде од 5,5 метри и два тротоара по 1,30 до две страни. Исто така ќе биде изградена и атмосферска канализација за зафаќање на водите од улицата. Финансиските средства во висина од 16 милиони денари за обнова на Дома на културата, улицата и изградба на Зелениот пазар, Обштината ги обезбеди преку ИПА програмата. Подготвителните работи за изградба на Зелениот пазар во Обштина Карбинци се веќе започнати и жителите за помалку од 6 месеци ќе добијат нов покриен пазар. Наскоро за земјоделците од Карбинци ќе биде отворен и шалтер на Министерството за земјоделие за предавање на барањата за субвенции и нема да имаат потреба за било каков документ да одат во Штип.